Благодарам, председателе, почитувани колеги пратеници, почитувана македонска јавност и представници на медиумите. Пред нас денеска имаме Закон за измена на Закон за постапување со бесправно изградени објекти. Но ова име е погрешно. Називот на овој закон треба да гласи Закон за стимулирање изградба на дивоградби. Првичниот закон за легализација на дивоградби или бесправно изградени објекти, како што нагалено се нарекуваат во законот, е донесен во 2011 година и требало да трае 6 години. Владите до сега кои се менуваа го продолжија периодот за легализација на цели 15 години и денес се оди кон тоа тој период да се продолжи на уште 5 години, значи вкупно 20 години. До сега имаше и повеќе од доволно време да се легализираат изградените дивоградби кои што се изградени пред 2011 година. Нешто имаше доволно време, ами со продолжувањето на рокот од 6 па на 15 години се стимулираше изградба на нови дивоградби кои потоа се легализираа злоупотребувајќи го овој закон. Градежното земјиште е ограничен ресурс, како во природата, така и во општеството, кога има ограничени ресурси, невминовно се појавуваат правила и ред за користење на тие ресурси. Конкретно, урбанистичките правила во случајов се правила кои се објективни, чија цел е ефикасно искористување на градежното земјиште со примарна цел создавање на хумана средина за живење. Кога тие правила не се почитуваат, го имаме ова што го имаме сега – хаос и безредие. Ситуацијата е ваква. Немаме градски архитекти кои што треба да го одржаваат урбаниот ред. Македонија веќе направи 80 години држава, а уште немаме детални урбанистички планови во некои населени места за многу села, а богами во ваква ситуација не можеме ни да зборуваме за планови во населени места. Имаме планови кои што се постари од 15-20 години, па тие не одговараат со материјалните услови на терен кои што се изменети. И главна движечка сила во планирањето и градењето не е потребата од создавање хуман простор за живење, ами главна движечка сила е профитот. А профитот нешто не секогаш не е на иста страна со јавниот интерес, ами повеќе од често е испротивен на јавниот интерес. Имаме број на жители во места кои што не одговараат на капацитетите на водоводната, одводната и канализационите мрежи. Имаме урбани блокови во кои имаме број на возила за кои не постојат доволен број на паркинг места, па се паркираат на улици. Имаме блокови кои според број на жители треба да имаат сообраќајници на кои во случај на пожар треба да може да се разминат две противпожарни возила, а сега таму не поминува ниту едно, не може да помине едно противпожарно возило. И да не должам, никој не е против градење, но тоа треба да биде со ред и да создава ред, а не да биде мотивирано само од профит. А работата на нас и на сите избрани и именувани функционери е да се спротиставиме на приватниот интерес кога оди на штета на јавниот интерес, а не да шуруваме со приватната желба за профит. Во ситуација кога имаме урбанистички и сообраќајен хаос и безредие во кој живееме, да се продолжи рок за легализација на дивоградби, тој да биде вкупно 20 години и со тоа да стимулираме нови дивоградби, не е паметно, е штетно, а може да биде и фатално. Благодарам.